Здружението на бизнис жени го промовира проектот We Make женско претприемништво за конкурентност, што ќе се спроведува во Струмица наредниве 16 месеци. Од Здружението кое е реализатор на проектот велат дека стереотипите и навиките од минатото ја држат жената надвор од претприемачките води. Па во принцип жените претприемачи се соочуваат со истите проблеми како и сите други претприемачи, меѓутоа проблемите кои што нас повеќе не тангираат е базичната поставеност на жените во однос на претприемништвото. Нас знаеме дека не гази менталитетот, стереотипите кои што ги имаме, недостатокот на финансии, недостатокот на сопствени средства или пак она што го нарекуваме имот на сопствено име, тоа се проблемите зошто жените не одат во поголеми бизниси и зошто не ги развиваат своите бизниси. Инаку како претприемништво, дали имаат точно проблеми во врска со претприемништвото, се во принцип истите како, нели, како за сите претприемачи. Од друга страна пак жените многу слабо доаѓаат до пристап до финансии, тоа пак исто се должи на она претходно што ги кажав, нели, остатоците кои што ги имаме од минатото, како што се стереотипите и недостатокот на поткрепа или на капитал на нејзино име. На жените им треба охрабрување, обука, едукација која ќе им го позиционира местото во светот на бизнисот, во кој тие знаат како да се снајдат. Но за разлика од микро и малите претпријатија со кои најчесто раководат, тенденциите се да научат жените како да го прошират бизнисот. Така, значи ние прво и основно сакаме да го смениме тоа да биде машкиот свет на бизнисот, затоа што сакаме да ги насочиме сите да одат и да го препознаваат претприемништвото како една и основна дејност каде што би можел да биде работниот век, да речеме, на една жена. Е, сега, жените кај нас, барем во Македонија, повеќе се во услужните дејности или пак во оние занаети кои што веќе ги имаат како научено и од тоа прават бизнис. Секако прво почнуваат со сива економија, па понатаму ако го видат бенефитот од развој на компанија, одат кон развој на компанија, меѓутоа сепак тоа се микро и мали компании кои што не достигаат некој голем обрт, ниту пак голем профит и тоа е она на кое што ние всушност и сакаме да работиме. Во Струмица најчесто жените се во услужните дејности, фризерки, козметичарки, шивачки. За нивна поголема конкурентност и вмрежување ќе бидат организирани повеќе активности. Значи, овој проект најпрвин започнува со Training for Trainers. Значи, најпрво ние ќе бидеме обучени како тренери за отпочнување на стартап бизниси, за социјално претприемништво, зелено претприемништво, заедно со носителите на проектот, значи, од Хрватска, ќе не обучуваат нас локалните координатори. Во сите осум плански региони има по еден локален координатор и подоцна, нели, ние ќе обучуваме жени претприемачки кои што започнале или кои што сакаат да започнат со своји бизниси. Потоа ќе имаме друга фаза, ќе обучуваме, значи, средношколци. Ќе бидат опфатени сите средни школи за бизнис и претприемништво. И исто така и IT технологија, значи, како што спомна, нели, претседателката, ќе бидат опфатени IT технологија, отпочнување, нели, кластерско поврзување. Проектот треба да придонесе кон зголемување на конкурентноста на економијата во земјата преку поддршка на различен екосистем за претприемништво, вклучувајќи ги жените и граѓанското општество.